идејата за да се спроведе процесот доаѓа од внатре, од Министерството, тие утврдиле дека постои сериозно нарушување на професионалност и на интегритетот во полицијата и дека добар дел од полициските службеници работат други работи кои што не се поврзани со полициската професија. И токму затоа проценката е дека за да се запре на некој начин пропаѓањето на стандардите во Министерството, потребно е да се направи едно прочистување на редовите. Потребата е, или целта на се ова е, да се одделат честните од нечесните. Според сознанијата за кои што во Министерството имаат податоци, добар дел полициски службеници се посветени на приватен бизнис, комуницираат со сомнителни структури, поврзани се со, например, собственичтво на фирми кои што, чие што седиште не е во нашата држава, понатаму се собственици или содружници во други фирми, најчесто поврзани со комар, спортски кладилници, други видови на работи и дејности кои што не се соодветни за полициската професија. И токму затоа, а имајќи ги во предвид искуствата и од регионот, се обидуваме да предложиме концепт кој што ќе го гради Министерството во смисла на никој да не се сомнева во професионализацијата на полицијата. Професионалната полиција е обврска за сите нас и гарант за и за безбедност и за стабилност, па ако сакате и за севкупниот општествен развој. Станува збор за лица за кои што имаме податоци кои што наместо да се посветат на 8 часов на работа во полицијата, тие добар дел од своето време го поминуваат работејќи во име и за сметка на својата фирма или на фирмата која што е на неговата сопруга, член на неговото семејство и така натаму. Конкретни податоци за тоа колку лица од Министерството за внатрешни работи имаат добиено или се во постапка на добивање на бугарски пасош нема, меѓутоа постои база на податоци за која што, во која што може да се провери кои македонски државјани имаат бугарски пасоши и тоа веројатно ќе следува во периодот понатаму, ќе како дел од проверките ќе биде да и тоа. Станува збор за проверки насочени генерално кон три столба. Првиот столб е полицискиот интегритет, односно личноста на полицискиот службеник, во кој што ќе се проверува неговото евентуалните пороци, можеби користење на дрога, алкохолизам или други работи кои што можат да му штетат на посветеноста на работењето. Потоа неговите контакти со евентуалните криминални структури, секако дека во полицијата мора да контактираат и со криминалните структури за да добијат квалитетни безбедносни информации, меѓутоа тоа не смее да ја премине границата на пристојноста. Понатаму нивните контакти со евентуалните економски интереси, фармацевски интереси, политичките контакти кои што се многу значајни, му штетат и на угледот на Министерството, му штетат и на процедурите во Министерството. Вториот столб на проверка ќе се однесува на проверката на имотот. Тука подразбира движен и недвижен имот, негов, личен или на членовите на неговото семејство или на луѓето со кои што тој живее во заедница. Во овој дел ќе бидеме особено внимателни затоа што навистина треба да се провери голем дел од полициските службеници имаат имот кој што е непријавен или е пријавен на некои од нивните блиски лица, но за тоа се разбира ќе ги користиме капацитетите и на другите државни органи кои што имаат соодветни бази на податоци од кои што може да се извлечат квалитетни информации и дополнително овде ќе одиме веројатно и чекор понатаму, па ќе се обидеме од соседните држави преку практиката или политиката на размена на информации да се добијат податоци за тоа дали некој полициски службеник има имот во друга држава, има можеби фирма во друга држава, располага со друг вид на недвижен или движен имот во некој од соседните или во било која друга држава, што значи дека во тој дел проверките ќе бидат прилично детални. И третиот дел на проверка се однесува на професионалноста. Во овој дел ќе ги проверуваме дипломите, стекнатото образование. Знаете, имаш и во јавноста случаи на неколку или повеќе, веќе не се толку ни мал број, полициски службеници кои што имаат одговорни работни места со фалсификувани дипломи или пак со несоодветно образование. Покрај валидноста на дипломата ќе биде проверена и поврзаноста на образованието кое што тој го стекнал со работите кои што ги извршува.
овој систем ќе предизвика да се запали црвената сијаличка и да се укаже дека одреден полициски службеник е во една доза или во една линија на безбедносен ризик во смисла на неговиот полициски интегритет. Другарувањето со криминалците, со криминалните групи е проблем не само во Министерството за внатрешни, туку е проблем секаде на Балканот, веројатно и во државниот апарат во целина. Има лица кои што заради своји лични интереси, најчесто финансиски, економски или било какви други интереси, другаруваат и тоа со и повисоките, меѓутоа и пониските раководители, па дури и со самите полициски службеници. Овде мора да бидеме особено внимателни. Таквите контакти мора да бидат строго професионални и исклучиво за потребите на службата. Министерството за внатрешни има соодветни процедури. Доколку има потреба да се прибере сознание од одредено лице за одредени криминални активности, за тоа постои постапка. Полицискиот службеник поднесува предлог, предлогот му се одобрува, по завршувањето на контактот, односно разговорот, се поднесува информација, службена белешка, записник и така натаму. Доколку не достигаат таквите прашања, ќе се обидеме да одиме во детали во проверка да видиме зошто тој полициски службеник постојано е во контакт со едни исти лица. Според плановите кои што досега ги имаме, ќе предложиме да се спроведува за сите вработени во Министерството за внатрешни работи, без разлика дали се вработени со решение за определено или неопределено време и без разлика дали се вработени по основ на договор за извршување на одредени работи. Секој кој што склучил договор со работодавецот, Министерот за внатрешни работи, ќе помине низ процедурата на проверка. Дополнително и сите раководители на Министерството, вклучително и политички назначените лица, министерот, заменик министерот, директорот и заменик директорот на Бирото за јавна безбедност и државниот секретар во Министерството исто така ќе бидат подложни на процесот на проверка. Не може да биде било кој изземен. Доколку се согласуваме дека ќе се започне од Министерство за внатрешни работи, министерот, заменик министерот и другите политички лица не можат да бидат исклучени. Тие се носители на овој процес и ќе мора да бидат подложни, се разбира прво членовите на комисијата, вклучително јас и сите кои што се членови на комисијата. Започнуваме еден процес што може би ќе во првата фаза ќе трае 2-3 години, може би и подолго, но се разбира, јас очекувам дека ова ќе биде повторлив процес кој што ќе ги надмине нашите кариери. Првиот рок на комисијата е 30 септември, ние сме должни до 30 септември на Министерството за внатрешни да му предложиме концепт. Потоа Министерството ќе го реферира пред владата за се ова. Јас очекувам дека оваа работна група која нема да биде таа што ќе го спроведува ветингот, своите активности ќе ги заврши до крајот на оваа година. Што значи ќе се утврдат законските решенија, дали тоа ќе биде нов закон, дали ќе се оди измени и дополнување на некои од постојните закони, или ќе биде тоа паралелен процес, или пак е доволно само со некои од подзаконските акти со кои што ги има во Министерството, за тоа се уште е рано. Но очекувам дека веќе првата половина на наредната година би можеле да имаме закон. Не сме во таа фаза на работа на оваа работна група, меѓутоа најверојатно ќе има представници од Министерството за внатрешни работи и од општеството. Тоа значи отприлика како што е сегашнава работна група составена од академската заедница, невладиниот сектор, меѓународните организации и МВР, најверојатно ќе биде таа прва комисија која што ќе го спроведува ветингот во некој сличен состав. По персонални решенија не, меѓутоа по тоа од каде доаѓаат лицата, да. Периодот до нова година ние токму за тоа да ги расчистиме сите овие прашања. Како ќе изгледа комисијата, кој ќе го спроведува ветингот, кои ќе бидат столбовите и што се ќе се проверува, за тоа се уште е рано. Во Министерството за внатрешни работи и другите служби со полициски овластувања, таму се опфатени сите, извештаите се прилично позитивни и полицијата едноставно здраве е заради тој процес. Меѓутоа, бројките се прилично загрижувачки, барем според масовноста. Во законот за ветинг во Министерството за внатрешни работи во Албанија имаат обврска полициските службеници во рокот 30 дена по стапувањето во сила на законот да поднесат анкетен лист за имотната состојба. Секој што нема да поднесе анкетен лист по сила на закон добива отказ. За ваквов процес сведочат 800 откази кои што полициските службеници ги добиле само по тој основ и едноставно за нив продолжуваат дополнителните проверки да се види дали има одредена кривична одговорност.
Од кога започнал да се спроведува процесот, односно проверката на имот, само во тој дел, 2300 службеници не го поминале ветингот во вториот столб, односно проверката на имот. Што значи дека вкупно 3000, нешто повеќе од 3000 полициски службеници во Албанија веќе не се полицајци заради овој процес. Тоа значи дека објективните процедури кои што ги има во нивниот закон, тоа е прилично обемен, но е многу јасен и транспарентен, укажуваат на тоа дека самите полициски службеници се одлучуваат да не поминат низ ветинг, едноставно да го напуштат Министерството, таму каде што нема државата да поведе постапка за утврдување на потекло на имот и така натаму. Ние ќе се обидеме во концептот да го ставиме на страна колку е можно повеќе субјективниот фактор, односно човек да не може да носи клучни одлуки. Поединец да не може да учествува во донесувањето на одлуките, туку тоа да бидат објективни критериуми кои што ќе важат подеднакво за сите. Составот на работната група која што има за цел да го предложи концептот е прилично е познат во јавноста. Луѓето кои што членуваат се барем оние кои што не се вработени во Министерството, се познати во јавноста. И јас сум сигурен дека ако одиме по објективните процедури, ќе успееме да го заштитиме целиот процес од било какви политички влијанија. Фактот дека во овој момент се случува да се препознае толкав интерес и одвнатре во Министерството, говори за тоа дека ова не е идеја на министерот кој е политички представник, туку е идеја која што доаѓа одвнатре и едноставно вработените во МВР го очекуваат. Меѓутоа, исто така сум свесен дека ова е алатка која што може многу лесно да биде злоупотребена. Затоа ќе се потрудиме да направиме колку е можно подобар, пообјективен и потранспарентен процес кој што ќе биде препознат за сите како одржливо решение кое што ќе има за цел да гарантира дека полициските службеници и полицијата како апарат секогаш ќе бидат независни во однос на било какви политички влијанија. Поминавме низ многу лош процес во изминатиот период, па дури и 2,5 деценија ако сакате наназад. Затоа сега е веројатно дојдено времето кога полицијата ќе мора постојано да се поставува над таквите влијанија, за да се зачува целокупниот државен апарат и систем. Во овој момент во работната група има двајца представници, еден е од амбасадата на Соединените Американски држави, од програмата ИЦИТАП, која што е тесно поврзана со полицијата долги години наназад, и од одделот за развој на полиција во ОПСЕ, професионалци, луѓе кои што имаат и лично и професионално искуство за спроведување на проверки во нивните земји, во Велика Британија конкретно и во Соединените Американски држави. Очекувам дека во наредната фаза, тогаш кога процесот ќе започне и да се имплементира, доколку не бидат директни членови на таа работна група, секако да го наблюдуваат процесот и од делегацијата на Европската комисија, меѓутоа и од ОПСИ од Соединените Американски држави. Сите кои што едноставно имаат интерес и ја поддржуваат македонската полиција.